По примерот на јавно-приватното партнерство во јавното здравство на јавното Филипче, јавно-приватната полиција на јавно Спасовски и други јавни услуги стануваат јавно-приватни. Така, студио, се наоѓаме на гробиштата на Римсон, каде Северен Римсон, у Грција имало више Римсон, не се повторуваме. Се наоѓаме на гробиштата Северен Римсон, каде што започна јавно-приватното партнерство во погребувањето. Како оди? Имаше еден Перо, Перо еден со бркови, тој го вика Ручка. Е, он ми е дедо, јас сум му негов внук, јас сум чко Славе, Леш ме викаат. Оти немало леш тука што ќе пројде на Славе Ручката, а нема па. Јас сериозно ве прашувам. Јас сериозно ве прашувам, дали има нешто ново во јавно-приватното партнерство? Абе, што има ново? Еве, можеш да видиш што има ново, што има ново. Одвратно е ова. Па за кого како? Овие, гледаш, се овие нема, државно го закопаа пола, пола за приватно немаа пари. Па си викам, па што? Па вака, па поубаво сам за себе си е споменик, нема треба да... Оние, па што нешто пари покрада овие со гранитот, со мермер, не ме за бе, девојче. И плюс, ако има тука едно гробче што го зема овие новите. Ако роднини им се, нивни луѓе, па ќе може да си ги спојат, тука се потпираат, знаеш, каде подкрепа фамилиарна, да, не. А има нешто полошо од ова? Има, ако го погребаме обратно, па му ја украат патиките. Бос ке бил, демек. Сега ќе го поканам магионичарот да дојде и со својата магична шапка, односно да му ја стави шапката на главата на умрениот, како би можеле да си позборуваме со истиот. Добре. Има, стана, ви. Господине, има живот после смртта? Молим? Е, тоа немаше живот кога бев жив, сега после смртта живот. Абе, дај да закопајте ме, жити сме, дај. Да, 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 гајле, кога ќе доплатиш. Абе, дај жити сме да ти жада половина да ми искина, дај не. Од шо бе, од аеробикот да не ти е, да не? Абе, дај да закопајте ме, жити, бе. Студио, ве молам, тргнете ме од тука, не се закопам сама. Абе, дај види некој црв у дека имам. Те јаде црвот, а?